За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите солена торта со макарони и мелено месо. Две јајца кршиме, ги додаваме во садо со половина килограм брашно. Посолуваме. Додаваме 150 грама маргарин. Налеваме 50 милилитри вода. Со рака замесуваме тесто. Главицата кромид ситно ја сечкаме. Лентите сланина ги сечкаме на коцки. И морковот го сечкаме на коцки. Шампињоните ситно ги сечкаме. На загреаното масло во тавата на оган го пржиме и сечканиот кромид. Во зовриената вода во тенџере на оган додаваме масло. Посолуваме. Во водата ги ставаме макароните да се варат. Промешуваме. Откако кромидот ќе омекне, ги додаваме парчињата морков и сланина. Откако ќе се запржат, го додаваме меленото месо. Потоа во тавата ги додаваме шампињоните и доматното пире. Налеваме 200 милилитри вода. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Промешуваме. Откако течноста ќе испари, ја тргаме тавата од оган. Сварените макарони ги истураме во цедалка. Во тава за пржење на оган ставаме 50 грама маргарин да се растопи. Додаваме 30 грама брашно. Мешаме со жица за матење. Откако брашното ќе се испржи, го налеваме млекото. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Промешуваме. Откако бешамел сосот ќе ја добие потребната густина, ја тргаме тавата од оган. По половина од исцедените макарони додаваме во двете тави за пржење. Промешуваме. На набрашнета работна маса го размесуваме тестото. Го делиме на два еднакви дела. Од првото парче тесто со сукалка разлекуваме кора. Кората ја ставаме во тркалезна тава за печење. И од второто парче тесто разлекуваме кора. Кората во тавата со вилушка ја боцкаме на повеќе места. Врз кората ги нанесуваме макароните со мелено месо. Го наросуваме ренданиот пармезан. Потоа во тавата ги ставаме макароните со бешамел сос. Ги прекриваме со втората кора. Од крајот на првата кора формираме витка. Преостанатото јајце го кршиме во длабок сад. Го матиме со вилушка. Со готварска четка со изматено јајце ја премачкуваме тортата. Наросуваме сусам. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 45 минути на температура од 180 степени. Ја ставаме тортата на чинија. Одсекуваме три парчиња. Ги ставаме на чинија за сервирање. Декорираме со кечап и гранчиња француски макдонос. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 90-ина минути.